Почитувани гледачи, ви посакувам добро утро и добро дојдовте во најновото издание на Македонија денес. И денес повторно од 8 до 11 часот со нашите гости и содржини секако ќе се потрудиме денот да ви биде поубав, исполнет со сите оние содржини кои што ги подготвува екипата на Македонија денес за вас, се со цел да бидеме информирани за се што се случува, да се подсетиме секако на луѓе и настани кои што можеби одамна не сме ги виделе, да најавиме нешто што ќе се случува и секако да бидеме пред се позитивни и добро расположени. А така ќе биде и денес, затоа што сите содржини кои што ги имаме се навистина интересни и заслужуваат внимание. Можам да кажам дека особено првата содржина и нашиот прв денешен гостин, верувам дека ќе ве задржи пред ТВ екраните, затоа што пред се станува за момче кој што има многу позитивна енергија и многу храброст кога гледа во животот и предизвиците кои што тој му ги носи. Сигурно сум дека сите многу добро знаете и имате слушнато за нашиот херој Јане Велковски. Момчето кое што има 9 години живее за, но и со фудбалот. Јане Велковски е во количка, има спинална мускулна атрофија, но има навистина голема желба и волја за живот и секако да заигра на терените со светски познатите фудбалски звезди. А токму тие, светски познатите фудбалски звезди, не останаа рамнодушни на неговото видео кое што секако УЕФА го снимаше токму за него. Јане Велковски е нашиот херој и нашиот прв соговорник и гостин во Македонија денес. Јане Велковски е веќе во нашето студио на огромна чест и задоволство со сета негова позитивна енергија. Денес ќе ми помага во првиот дел од разговорот, секако разговарајќи за љубовта кон фудбалот и за неговата желба што побрзо да го добие лекот спинраза, лек кој што ќе му помогне да застане на нозе и да излезе на фудбалските терени. Јане, добро утро и добро дојдете во Македонија денес. Добро утро, фала ви за покажата што ме погадите да дојдам во 24:30. Беше ли тешко да се стане утринава така рано да се подготвиш за нашата емисија? Па да, беше тешко и плюс долго патување беше, бидејќи ние подалеку живееме од тука од студио. Тоа беа Next Time со слушам кај шумат шумите, една навистина прекрасно видео со кое што заеднички уживавме тука во студиото со мојот денешен гостин, со говорник и пред се можам да кажам од денес другар, Јане Велковски. Јане, уживаше ли во Next Time? Уживав, тоа е една нова песна, многу добро направена во некој многу убав студио или може на некој планини како што се вида. Да, тоа е снимано на планини на тука кај нас во Македонија. Нека раскажа момците од Next Time, но ти ми исто раскажа дека ги запозна на доделувањето на наградите за најдобрите во фудбалот на Македонија. Јас ги запознав бидејќи ја требаше да одам на Бина таму да кажам нешто, а пред мене беа ти од Next Time и отидов и ги сретнав таму и се сликавме да пукне и неавме баш многу време дека треба да искачам на Бина. Да, затоа што ти беше звезда на вечерта таму, сите ти го дадоа најголемиот на аплоз. Како се чувствуваше на доделувањето на наградите на Фудбалската федерација на Македонија? Многу убаво, бидејќи имаше многу публика, очите се во мене и во другите кога беа на Бина. Тоа е едно многу убаво чувство, а не секој може да го доживее тоа чувство. Но ти го доживе и беше таму меѓу оние твоите омилените од светот на фудбалот. Да, тоа е тие ми се идоли, Панде, не беше Пандев таму, но неколку мои идоли беа таму и затоа се молев да се запознам. Едли Филмас, Барди и не се сеќавам, имаш и други, ама не се сеќавам како се вика. Јане, ти ги стопи срцата и на светски фудбалските звезди, затоа ќе зборуваме во текот на разговорот. Твоите најголеми фанови кои што биле, секако ти си навивал за Роналдо, си сакал да го гледаш, одеднаш се најде на страниците на УЕФА, рамо до рамо со твојата фотографија, таа познатата со Роналдо. Па да, ја направи фотографија, ја се отидов таму, јас. Не можев да искачам со фудбалерите, а брат ми можеше, а ја не можев бидејќи пред 5 сати пред надпревар требаше да дојдам таму, а така ќе ми се укочеа нозете. И затоа ме однесоа таму кај ни постери и дедо ми се постар телефон. Му ја го видов Роналдо, дур се сликав јас со двата тимови.
и му реков на дедо ми да ме слика и мене со Роналдо така. И јас не мислела оваа фотографија ги инспирира мајка ми, а тата ти инспирирала пола Европа. Цел свет, цела фудбалска јавност се инспирираше твојата фотографија. Скоро. Како ти ја имитираш позата кога светски познатиот, најдобриот Лери Роналдо дава гол? Па он превака прво превака сул кога ќе да го рипа се врти и данга сул и ја тега некој се радувам кога ќе да он дам гол. Еве сте заедно на официјалната страна на УЕФА, секако споделена твојата фотографија која како ти велиш твојот дедо со не толку добар телефон ја направил, а сепак секаде се најде на порталите на оние кои што го поддржуваат фудбалот и оние секако кои што сакаат да дадат поддршка на лицата со ретки болести. Па тие, еве да ви кажам, тие што го сакаат фудбалот нема да ја им бараат многу. Можат да играат фудбал секаде. Можат да направат и со малечка топка, можат да играат фудбал. И тие што го сакаат фудбалот, не им треба многу. И малце да има, и малце, и мало топче да има, и суиски дрес, важно фудбал да се игра. Тоа е метата, фудбалот ги спојува луѓето, ги го крши тој расизмот. Не дава на луѓето се мразат, фудбалот е тимска игра, фудбалот е магија. Така е, фудбал унамаджија, како велат да. Кога нашиот голем Пандев ќе даде гол во Италија. Да. А Пандев е оној од твоите најомилени фудбалери кога станува збор за македонскиот фудбал, твојот идол, секако. Јас и Пандев, сме другари, бидејќи многу пати сме излегувал со нема на терен. Сум се сретнал еднаш на една утакмица или два пати. И затоа ние си правиме муабет. Се збориме и затоа ние сме се другари и ја многу си го сакам Пандев. За тебе другарството е нешто што е најважно, нешто што ти дава дополнителна сила да бидеш постојано со другарите, да им помагаш, тие тебе да ти помагаат, секако едни на други да се наоѓате кога и вие и тешко, но кога ете имате и убави моменти за споделување. Па ние, мене највеќе живото ми се крои околу фудбалот и другарството. Другарството е едно најубаво чувство. Да, ако немаш другари, многу потешок живот ќе имаш. Другарите можат, кога ќе пораснеш, кога нешто ќе ти биде мака, они можат да ти помогнат. Кога си тажен нешто, они можат да те смират. Другарството, да, ако немаш другари, па ти ќе немаш такога да немаш такого да се дружиш. Затоа другарството е едно многу убаво чувство. Не чувство, туку забава. Или да се каже другарството, може да имаш другари на секаде. Шо ако е црн или бел? Нема различност, исти се деца, луѓе. Нема и од различна вера, се муслиманец и христијан. Што има то у тоа везе? Што има везе во тоа? Важно се луѓе. Не се едните луѓе, едните, не знам, друго нешто од луѓе. Исти се луѓе. И шо ако се муслимани, едни, едни христијани. Важно се луѓе и треба се сакаат. Да, треба да бидеме добри, да бидеме мразат. Луѓе и да се сакаме. Толку така. А ти, Јане, изминатиот викенд виде дека на вистина имаш многу пријатели и многу другари, не само нели тука во Скопје, не само помеѓу Роналдо, Фиго и сите оние кои што секако дадоа поддршка за тебе, туку и нашите Охриѓани. Цела естрада во Охрид се собра да игра хуманитарен турнир во фудбал и ракомет за Јане. И ти беше таму посебен гостин и твојата екипа, можам да кажам дека растури. А, па да, ги носам у студио пехарот и медалјата, не знам само кај ми се. Ги донесеме, да, ги внесеме во студиото. И не беше тој хуманитарен настан само за мене. Тука и за други деца, не сум само ја на светот. Тука и за други деца, и други деца не може таму сретнав. Две, ако не грешам дечиња, или едно што не може да оди. Па затоа не е само за мене, државата не е, треба само на мене да им го обезбеди лекот, туку на сите други луѓе што имаат ретки болести.
Токму така државата треба да се погрижи да го добиеме лекот за лицата со ретки болести. Спинраза е лекот кој што навистина многу може да допринесе за подобрување на состојбата на лицата кои што имаат спинална мускулна атрофија, меѓу кои и нашиот Јане, нашиот денешен соговорник со кој ќе имаме можност се некаде до пред 9 часа да разговараме во студиото. А секако тука Јане предлагам ние да ја видиме таа атмосфера што се случуваше во Охрид, каде што секако еден од нашите познати режисери направи едно видео за тебе, каде што се снимани твоите родители, твојата мајка и твојот татко кои што зборуваат за тебе, но и ете да видиме како изгледаше додека Јане се шеташе низ познатата Охридска чаршија. Сакаш ли да го погледнеме заедно ова видео? Може, ама дека е 10 минути, малце да го скратим. Дека ги трае многу. Нека. Да, ние ќе го гледаме и гледачите секако да уживаат во она што се случуваше изминатиот викенд во Охрид, но и да чуеме што е она што има да кажат родителите на Јане, а веднаш потоа се враќаме повторно во студиото. Јане секогаш има навистина убави нешта да сподели со нас и да ни каже. Затоа бидете со нас. Навидум, трни стигни треба да е, ама во суштина ние подготовките ден предходно или два дена пред тоа ги почнуваме, ако е непознат терен. И прво оди еден да го испита теренот, колку е пристапно и до каде е пристапно, колку е димензија, ширината за движење и видливоста. Да може убаво да седне и да гледа. Представува задоволство кога се оди на стадионот Телеком Арена, бидејќи навистина сега е пристапен. Морам да истакнам дека луѓето кои што се присадни на стадионот, кои што се задолжени за обезбедување и за останати работи поврзани со организацијата на надпреварот, секогаш сме добро дојдени. Кога ќе пристигнеме на стадионот и добиваме максимална поддршка. Потоа, ако случајно не е пристапно, тогаш мериме висина на скали и дали можеме да го премостиме тоа со едни наши рампи. Друго нешто што мора да предвидиме и двајцата да сме слободни, пошто со Јане и плюс брат му не може сам еден родител да постигне. Посебно пошто брат му е помал, а Јане го бара па целото внимание. Така што една цела организација е тоа. После на самиот настан, секако дека далеко порано почнуваме со припреми, со исклучување на примање течности. Значи, многу аспекти треба се земат предвид. Морам да споменам дека поддршката од Фудбалската Федерација на Македонија е навистина извонредна и на страшно професионално ниво кога станува збор за на преварите на македонската репрезентација. Во принцип, нели, бидејќи Јане е малце поинаков од останатите дечиња, бара малце повеќе организација и планирање кога си иде на фудбалски надпревар, меѓутоа сето тоа потоа се заборава. Но сето тоа се издржува за он да биде среќен и задоволен и тој и брат. Јане има 3 години помал брат, тоа е Огнен. Огнен исто така многу го сака фудбалот,
и покрај тоа што може би возраста се уште не му е адекватна да почне со сериозни тренинзи фудбалски, тој е член на еден фудбалски клуб во нашето обкружување кој што екзистира. Инаку однесувањето на Огнен кон Јане често пати е спортско, во спортски дух. Меѓутоа, некогаш нели тоа што Јане е во Зенитот, не му смета, него он пробува да се најде и тој во Зенитот. Деве, пример, кога камерата е насочена кон Јане, често пати може да го видите Огнен како саки он да се појави за да биде дел од тој настан. Инаку, кога станува збор за фудбалот и за спортската игра, Јане му е на некој начин на Огнен и пример како треба да се однесува на спортскиот терен. И нели како секој помал брат се огледува во својот постар брат, и неговиот однос на фудбалскиот терен кога се заедно со Јане е позитивен и секогаш сака нормално да биде од екипата каде што е постариот брат. Јас многу сакам фудбал, дека најчесто фудбал би се врати околу мојот живот и дека играм ја фудбал секаде со другари на игралиште, секаде играм фудбал, затоа ја многу сакам фудбалот. Фудбалот како спорт навистина има обединувачки дух, навистина во себе носи, нели бидејќи станува збор за тимска игра, носи во себе тимски дух, така да и другарите на Јане со кои што он за спортово односно игра фудбал го прифатија како дел од тимот. Мене другарството многу ми значи, бидејќи другарите мене ми помагаат, јас им помагам на нив, заедно одиме во школа, заедно се дружиме. И затоа сакаме другарството да не остане за секогаш. Да, на пример, еве ја кога некој ќе ме закача, на пример, тројцата ние имаме да како екипа, четворица или тројца, и некој ако ме закача мене, тројцата ќе му се пуштиме и тројцата ќе го избркаме. Затоа најчесто сакам сите другари да ми останат до живот, но и сакам другарството за секогаш да ми остане и на нив да им остане. И всушност Јане и Огнен како браќа од фудбалот може да научат многу работи и учат дека не секогаш е најбитно да се победи, дека е битно да се надпреварува, да се биде дел од надпревар, да се биде дел од некакви спортски збиднувања, научија за тимскиот дух, за делењето на одговорност и исто така научија дека ништо во животот не доаѓа само по себе, дека за се треба многу да се работи, да се потрудиш. Сваќаат дека оние атлети, фудбалери од Врвенков кои што ги гледаат на терените, не случајно се тамо каде што се, него тоа го направиле со многу труд, со многу упорност, со многу дисциплина и со многу работа, и мислам дека тоа е една убава лекција живот на која што они може да научат преку фудбалот. Еве да ви кажам прво, со злато тоа што можеш да направиш, ке добиеш пехар и тоа што ќе му правиш на пехарот, ќе се го остави само дома, убаво е пехар да добиеш. Ама другарството е најубавото нешто во животот. Другарите не можеш да ги ставиш да другарите се движат. Може да ти помогна да пехарот што злато ќе го оставиш у собата, твоја за украс и готово. Да немав јас другари, јас би се чувствувал по неубаво и би живеал по друг живот. Самото диагностицирање е прво што треба да се помине таа фаза, да изболува родителот, односно да си помине фазата неприфаќање на состојбата и да застане цврсто на нозе. Кога родителот стои цврсто на нозе, тогаш само може да му помогне на детето, да му ја гради самодовербата и со тоа да го направи силен да се бори со сите предизвици во општеството, во животот. Значи, ние од самото диагностицирање, само неколку месеци ни требаше за да се одсобереме, да речам, и веднаш да го седнеме во инвалидска количка, иако можевме да го буткаме уште долго време во бебешка или да го држиме во раце, но не сме ние тие што смееме да му ја одземаме негово правото, на право да му го одземаме на движење. Ако не на нозе, има помагала за движење. Со самото таму се дава слобода на движење и со самото тоа се прави детето од самиот почеток, се гради неговата личност. Понатаму веќе
Значи, уште со неполни две години како се движеше со една детска мануелна количка, многу лесна и лесно се ја маневрираше, се движеше во јавност. Имаше средби со мали дечиња кои што се чудеа и прашуваа што му е на детето, зошто е во количка. Тој беше уште мал да се снајде, ама тука бевме ние родителите место него да одговориме, а тој да слушне. И одговаравме со зборовите, па ништо нема, малку е се слаби на джинјата, ама ништо нема, може се што можеш и ти. Само малку на поинаков начин. Еднаш, два пати, три пати, 10 пати и, што знам, за пола година, година, го слушнавме како тој наследното прашување истото го кажа, значи се одбрани, и фактички сфативме дека ја стекнал таа самодоверба, за да може да одговори на секое прашање што е нормално да се постави од страна на, дечиња поготово. И понатаму цело време значи го храбриме да си биде самоуверен, да се чувствува еднаков како другите и дека навистина може речи си се како и другите деца, само на малку поинаков начин. Плюс со околината имаме соработка, им кажуваме, ги упатуваме како треба за малку да му се адаптираат услови за да може он да, присуствува или да учествува во некој настан. И тоа е, јас мислам, најголем дел од работата завршена. Понатаму останува и на детето, нормално, се е и до неговиот карактер, он е цврст карактер, меѓутоа многу влија и секогаш на родителите им советувам дека треба да им ја даваат храброста, енергијата и поддршката, затоа што само така може да ги направат цврсти за да се борат понатаму и да се ги застапуваат своите права и да се борат за своите права во животот. Тоа беше видеото кое што беше подготвено последниот викенд за време на одегрувањето на хуманитарниот настан кој што се одржа за Јане, но и за сите останати лица кои што имаат ретка болест и за кои што секако треба да помогнеме државата да ги обезбеди лековите за секако да ја добијат потребната терапија која што може да ја подобри нивната здравствена состојба. Денес во нашето студио е нашиот херој Јане Велковски, а секако во текот на разговорот ни се придружи и изненадувањето и секако еден од големите пријатели на нашиот херој, господинот Игор Милевски, селектор на Игор Ангеловски, се извинувам, селектор на фудбалската репрезентација. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и посебно задоволство ми е што Јане ме покани да бидам негов гостин во оваа емисија. Ви благодариме што дојдовте тука заедно со нас затоа што ние многу го сакаме фудбалот, особено Јане. Јане е голем љубител на фудбалот и секако сака да биде во ваше друштво и друштво на фудбалските ѕвезди. Како се чувствувате вие што ете едно дете од 9 години има толку голема љубов за фудбалот и сака секако да биде дел од сите фудбалски случувања, а ете, ние треба тука да бидеме да му помогнеме и нему секако да му се оствари неговиот голем сон. Секако дека Јане веќе дел од нашата репрезентација, затоа што он на повеќето надпревари излегува заедно со нашиот капитен Горан Пандев пред надпреварот, но исто така и ги познава сите фудбалери цело време, доколку и неговите врски и нашите нели овозможува да се запознае со нас. Ние сме другари, така? Да. И морам да кажам дека секој што е надлежен во оваа држава и секој индивидуално мора да направи све во рамките на неговите можности да Јане или останатите деца со ретки болести го добијат максималното за да може да си го остварат нивниот сон, а јас сум уверен дека Јане ќе го оствари, еден ден ќе игра фудбал. Ние сите веруваме дека тој сон на Јане ќе се оствари, како и сите досега сонови кои што ги има одсонувано и замислено. Твоите желби се остваруваат по полека една по една. Роналдо, Фиго, Пандев, еве селекторот е заедно со тебе во една утринска емисија. Може би некогаш не си ни замислувал дека тоа ќе се случи, но ете го дојде денот кога секако целата светска фудбалска јавност се сврте кон тебе и таа твоја позитивна енергија и желба да заиграш фудбал ги обедини сите, како и ти самиот кажа. Па фудбалот е една многу убава игра, тимска игра, да фудбалот ги тера луѓето да не се мразат, да играат, тимски, да си подаваат, да не се бичат. Фудбалот е една тимска игра, ја мислам дека е најубава, мене ми е најубава игра фудбалот. Ја неам поубава игра бидејќи фудбал мене највеќе животот ми се крои околу другарството и фудбалот. Другарството и фудбалот, а од каде таа желба за фудбалот? Колку што знам, секако дека ете и сите во твоето семејство сакаат да гледаат фудбал.
Точно. Кој беше првиот натпревар кога ти заедно го погледна со твојот татко, со твоето семејство и од тогаш дојде желбата за фудбал? Како се јави таа желба? Еднаш, кога не сум сигурен, играше предплани, ако не грешам, тогаш прв пат бев на натпревар. Македонија против Шкотска или не знам против кој играше, ама знам дека тој мислам дека ми беше првиот натпревар кога сум одел. Дали не сум сигурен дали искачав со фудбал или не, ама тој ми беше мислам дека првиот натпревар кога сум одел на трибините. Убаво е да се биде дел од трибините и да се навива, затоа ќе ја поканиме сета фудбалска јавност што повеќе да доаѓаат на трибините, затоа што верувам дека тогаш ќе биде уште многу поинтересно, така е? Па да, и на поинтересно е да искачам со фудбалерите, ама и треба фудбалерите се договорат тоа, треба се договори, тоа не е лесно. Јане е дел од фудбалските надпревари на македонската репрезентација, како што кажавте, и веќе член на фудбалската репрезентација, затоа што сите ја имаат она искрена љубов кон него и сакаат секако да бидат заедно во друштво на Јане. Неговата желба за фудбал и неговата желба за да стапне на терен е навистина голема, нешто што секој фудбалер и секој спортист треба да го има. Тој елан да се оствари соно, да се игра со многу мотив. Препознавате ли во него таква енергија која што може да сруши се пред себе и да ги оствари сите свои соништа? Секако дека таа енергија што ја има Јане е навистина за почит и само ние знаеме колку он сака да го сака фудбал и колку сака да игра фудбал. И јас кажав и на почетокот, јас се надевам дека не се надевам, него сум и убеден дека Јане ќе си го оствари својот сон и дека ќе еден ден ќе заигра фудбал и на задоволство него и на сите нели што му го посакуваме тоа и само неговиот елан и нас ни дава мотивација нели во репрезентацијата и секако дека ќе му возможиме и понатака да биде нонстоп наш член. Да, господин Ангеловски, тој секако беше дел и од доделувањето на годинишните награди за најдобрите фудбалери. Се најде секако меѓу најдобрите, меѓу оние неговите омилините. И понатаму ќе продолжи Фудбалската федерација на Македонија да го поддржува Јане, затоа што секако тој е веќе дел, нели како што кажавте, од тоа семејство. Но оно што е најпотребно е секако заеднички сите, особено јавните личности, јавноста, но државата пред се да го обезбеди тој лек спин раза кој што ќе му го оствари овој сон на Јане да излезе на теренот, да застане на зелената трева и да ја почувствува под неговите нозе топката. Колку сметате дека јавноста може да допринесе да се подигне свеста за решавање на овој навистина горшлив проблем за лицата со ретки болести? Јас мислам дека јавноста може многу да допринесе, затоа што мора сите обединети да и јавните личности, нормално и обичните луѓе да сите застанеме, нели, да ги ја натераме државата едноставно да им помогне на децата со ретки болести, затоа што тие го заслужуваат сето тоа и секој дете што боледува мора да го добие она што треба да го добие за да едноставно успее во таа битка со таа болест. Јас сум сигурен дека и државата ќе го направи тоа што треба да го направи, но сигурен сум дека нема да остане ова све на една како идеја и како, нели, да кажам, некој сега поддршка што се дава само низ изјави, него тоа мора да премени во конкретни акции и јас ги повикувам сите што се надлежни и сите што се во можност да конкретно им помогнат на тие деца да веќе стапат во акција. Да. УЕФА снимаше едно навистина мотивирачко видео со нашиот Јане Вилковски, видео кое што стигна до буквално сите фудбалски звезди. Целата фудбалска јавност слушна за Јане Вилковски, за неговиот проблем, но и за неговата желба, затоа што тој, како што самиот вели, количката не те спречува да играш фудбал и да браниш на голот кога твоите другарчиња играат. Јане, ти си роден капитен, можам да кажам. Јас сум роден капитан. И јас сум ист како другите, нема различно во мене што сум во формула. Јас од дете го сакам фудбалот и можам да бидам член од тој тим. Можам да играм и мене тоа што сум јас во електромотор на количка
инвалидска количка не ме спречува да играм фудбал. Јас кога играм фудбал, ја заборавам на се думи и заборавам дека сум во електромоторна инвалидска количка. Ова е една формула со која што ти многу добро управуваш. Така ти си ја викаш формула, а јас тука предлагам да го погледнеме видеото кое што УЕФА го направи за нашиот Јане Велковски, видео кое што ги поттикна, како што кажавме, сите фудбалски ѕвезди да споделат поддршка за нашиот Јане. Тука е пред се потребата од подигнувањето на свеста кај нас во државата за лицата со ретки болести, државата да ги обезбеди лековите кои што нив им се повеќе од потребни за да можат секако да го остварат секој свој сон. Јане има сон да биде фудбалер, останатите деца кои што имаат ретки болести имаат други соништа. Ние сме тука оние кои што треба да ја подигнеме свеста да нивните соништа успеат да се реализираат секако благодарение на потребната терапија која што сите тие ја заслужуваат. Ете, тоа беше видеото на УЕФА кое што цел свет го погледна, видеото кое што ги натера светски фудбалските ѕвезди да му дадат поддршка на нашиот Јане. Кој беше прв? Фиго? Роналдо, бидејќи тогаш ја направив таа фотографија и Роналдо прв. Прв Пандев, па Роналдо, па Погба, па Луис Фиго. Па Луис Фиго. Погба исто така стана твој многу добар пријател и многу твој добар другар кој што секако сподели секако фотографијата и даде подршка за тебе и те покани на натпревар на Манчестер. Кога ќе се реализира, ќе се реализирали можеби овој дат? Више е реализирано дека ќе идем во Манчестер Юнайтед на лигата на шампионите. И еве да ви кажам, ја само да напоменам. Јас имам спинална мускулна атрофија. А тоа мене ништо не ме прави поразлично од другите луѓе. Другите луѓе, што нема везе јас што имам спинална мускулна атрофија. Јас сум ист како другите. Да, само го чекаме лекот да ти ја подобри состојбата и да можеш заедно со другарчињата да излезеш на терен, а ти веќе почна да освојуваш златни медали. Еве, ова е пехарот кој што Јане ни го донесе од Охрид, пехарот кој што секако заслужено го добија на овој хуманитарен натпревар. Ете, злато почна да ја краси твојата соба, каде што освен голем број на дресови кои што ги имаш од твоите пријатели, сега веќе и твоите пехари ќе најдат свое место. Па да, еве више мене ова ми е прв пехар и прва медаља. И јас многу среќен кога го освоив тој пехар. Прво сакав да го да многу бев среќен што го добив тој пехар и овој медал. Но и бидејќи јас немав претходно златен медал и златен пехар. И еве сега добив еден. Ова е прв, но не и последен. Ние ти посакуваме уште многу вакви пехари, вакви златни медали кои што секако ќе ја краса твојата соба, која што има голем број на дресови кои што ги имаш добиена како подароци. Ете, Елиф Елмас беше оној кој што на доделувањето на наградите ти подари дрес. Он од Европското првенство беше во Пулска, ако не грешам, Европско првенство. И во последниот меч со Португалија, он таму во соблекувалната се го заборави дресот. Ама тоа е еден спомен. Имаш тука знак што е Европско првенство. И ми буе сака да си го чуваш, он го заборави. И прашувам ма секаде, каде е неговиот дрес. И еве, кога го викна на доделување на награди, тој чучката го праша што си заборел во Полска. И он се чудеше, не знае, кога му го покаже дресот, го гушна и отиде на бина. Јас после тоа искочив и он од радост сакаше да ми го подари мојот дрес, неговиот дрес на мене. И затоа ја му реков, бидејќи кога ќе порастам, јас ќе бидам фудбалер и ќе биде и он и сите други горди ќе бидат на мене. Така, ќе бидеме сите горди на нашиот Јане селекторе. Убаво е кога се слуша вака некој кој има голема желба за љубов. Го има ли тоа во редовите на фудбалската репрезентација? Секако дека го има и тоа е она што не. Затоа овие резултати во последната година. Тоа е она што не води, но секако дека најмногу ни годи поддршката, а Јане ни е наша најголема
подршка, затоа што е на секој надпревар тука со нас и он веќе постане и, можам слободно да кажам, и најголем амбасадор на Македонија, затоа што големи фудбалски звезди се негови пријатели, и пак ќе кажам дека државата мора сето тоа да го цени и на Јани, и на останатите деца да им излезе со конкретна помош. Да, конкретни решенија, а јавноста е тука да даде поддршката за Јани и да потикне државата да го реши проблемот. Илија Несторовски, уште еден твој пријател, кој што има една навистина убава изјава која што ја даде. Ние сега ќе ја погледнеме изјавата на нашиот Илија Несторовски и се враќаме во студиото. Здраво, Јане. Немој да престанеш да веруваш. Секој ден мораш да се бориш, а јас знам и убеден сум дека ќе победиш и ќе бидам среќен на твојот успех. Поддршка за Јане Велковски и неговите другари. Ете, тоа беше Илија Несторовски, кој што секако ти даде поддршка, Јане? Па, многу од фудбалери да ми дадат поддршка, или Филмас, ако не грешам, Барди, Гуран Пандев, Илија Несторовски, Перо Антич исто така. Перо Антич, ночно така. И јас сакам да им се заблагодарам и на ФФМ, и на тие што ме поддржуваат мене, јас да го добивам лекот. И ја мислам, тој што ќе го... Тој што го измислил лекот, треба да добие, како се каже таа Нобелова награда. Нобелова награда. Таква награда, он треба да добие, да што го измислил лекот, спинраза, он треба да добие Нобелова награда. Да, ќе му доделиме Нобелова награда на тој што го измисли, или секако лекот спинраза, но секако сега најважно е да го добиеме лекот овдека во нашата држава, да можеш ти, Јане, и твоите другарчиња, кои што исто така имаат ретки болести, слободно можат понатаму да функционираат без овие формули, иако, како што самиот ти кажа, истите работи кои што можам да ги правам јас, ги правиш и ти, и тоа многу подобро од останатите. Па да, јас пееве да ви кажам прво, јас, ја немав оваа електромоторна количка, имав една мануелна, не на струја. И ја буткав и многу тешко играв фудбал, не можев да играм скоро. И еве, од Америка, една другарка на мама, мајка ми, исто така има дете што има електромоторна формула и што не има исто така спинална мускулна атрофија. И он ја надрасна таа формула и ми ја даде на мене. И затоа, еве, кога ќе ми порасне оваа формула мене, некој треба да ми набави нова. Државата треба да ми набави нова. Да, државата треба да има обврска, да овие електромоторни колички ги обезбеди за лицата кои што имаат потреба, а не пријателите на родителите, иако секогаш пријателите се тие првите кои што ја даваат помошта и поддршката. Селекторе, годината се заокружува убаво за фудбалската репрезентација, се завршува по полека оваа година. Колку сте вие задоволни како се реализираше 2017-та, позицијата на македонската фудбалска репрезентација по полека се помести од онаа точка? Па секако дека мораме да бидеме многу задоволни оваа 2017-та година, затоа што одигравме 9 надпревари, на кои 5 победивме, 3 одигравме решено и само еден пораз од Шпанија. Успеавме скоро 90 места да напредуваме на таа FIFA ранглиста, нешто што место каде што и Македонија мислам дека припаѓа, и подготвени очекуваме она што ни следи, а тоа е Лигата на нации 2018, каде што мораме да влеземе максимално подготвени, затоа што е една огромна шанса да пробаме да се пласираме во тој бараж за Европско првенство. Да, Лигата на нации е еден навистина убав настан и убава можност за македонската фудбалска репрезентација да напредува и да ги одмери силите и со останатите селекции, секако да биде многу поблиску до тој европски врв на... Па Лигата на нации е нешто што има возможува на поднаводници, нели, послабите репрезентации кои ќе играат меѓу себе. Тука мислам дека во таа лига 4 до 5 репрезентации се со изедначен квалитет, останатите со послаб квалитет од нашата, и тоа е една огромна шанса за нас да направиме еден исчекор, односно да се пласираме во тој бараж за Европско првенство. А и ќе има многу надпревари на кои што ќе може Јане да дојде да навива заедно со сите љубители на фудбалот и да ја даде поддршката на фудбалската репрезентација. Пристапна е Телеком Арената. Имаш навистина добар пристап за да можеш да ги следиш надпреварите.
Да, прво не имаше баш добар пристап, но ФФМ ме реновира и има сега подобар пристап. И сакам да му се заблагодарам на тренерот, на селекторот на Македонија, Игор Ангеловски, што ја доведе македонската репрезентација до многу победи. Како што рече, 5 победи, 3 нерешени, еден пораз од Шпанија и се надевам и уверен сум дека дека селекторот на Македонија Игор Ангеловски ќе ги доведе и ќе ги пласира нашите играчи од македонската репрезентација во Европското првенство 2020 година. Јас можам само да ви се заблагодарам и на двајцата за ова навистина убаво утринско дружење во рамки на емисијата Македонија денес. Јане, навистина е задоволство да се биде во твое друштво. Сега сум уверена зошто сите сакаа да бидат твои пријатели и твои другари, затоа што ти си една навистина прекрасно и зрело момче кое што знае навистина убаво да размислува. Искрено се надевам и повторно ќе кажам, ја покануваме целата јавност заеднички да се избориме државата да го обезбеди лекот Спинраза кој што ќе допринесе значително за твојата состојба и секако ќе можеш да заиграш фудбал, а верувам дека селекторот тогаш ќе ти обезбеди место во репрезентацијата. Точно така. Така. Имаш ли некое прашање за самиот крај за нашиот селектор? Да видиме како си. Имам едно прашање за нашиот селектор. Како селекторе, ве се чувствувате кога сте на терен доле, кога прави кои им кажувате на играчите каде да одат лево, десно, на кои позиции да играат, како да пасуваат? Тогаш се чувствувам максимално сконцентрирано, затоа што треба да им дадеме добри насоки на фудбалерите, се со цел Македонија да победи. А кога победува Македонија, тогаш сите сме среќни. Ти благодарам за ова прашање кон селекторот. Може би некогаш ќе ми правиш друштво во некоја следна емисија, заедно да водиме емисијата. Ти благодарам и ти посакувам многу успех и посакувам што побрзо лекот Спинраза да биде во твои раце. Селектори, вам ви благодарам за гостувањето и што бевте дел од оваа емисија. Драги гледачи, верувам дека ова утро ви почна навистина убаво во друштво со нашиот херој Јане Велковски, секако селекторот на нашата фудбалска репрезентација господинот Игор Ангеловски. Останете и понатаму со Македонија денес во продолжение малку музика, првите вести од земјата и светот и повторно сме назад во студиото.